Пиши као што говориш, читај. Постоиме 80 години. Основното училиште „Вук Караџиќ“ во Куманово е формирано во далечната 1945 година. Поточно формирана е Српската народна школа на 7 септември 1945 година. Училиштето го носи името на српскиот литературен великан и реформатор на азбуката Вук Караџиќ. Зградата каде што денес е сместено Основното општинско училиште „Вук Караџиќ“ е изградена во 1974 година. Во училиштето во учебната 2025-26 година воспитно-образовната дејност ја реализираат околу 40 вработени од наставно-воспитниот кадар. И тоа директорот, секретар, психолог, педагог, библиотекар, 19 предметни наставници, седум оделенски наставници, домаќин и технички персонал. Прв раководител на училиштето бил Радован Пеев, а потоа Драга Тодоровиќ, Стојан Димитриевиќ, Олгица Костиќ, Боривоја Ристиќ, Ѓоко Алексиќ, Едита Аврамовска, Драгомир Барџиќ, Илија Ѓукиќ, Воја Спасиќ, Марина Стојчевска, Трајан Петровиќ, Надица Петровска, а од 2022 година актуелен директор е Ивица Ѓорѓиевски. Во учебната 2025-2026 година „Вук Караџиќ“ слави јубилеј 80 години од неговото постоење. Патронниот празник го обележуваме на 7.11., роденденот на нашиот патрон Вук Стефановиќ Караџиќ. Покрај патронниот празник, училиштето редовно го прославува празникот Свети Климент Охридски на 8 декември и Свети Сава на 27 јануари. Наставата се одвива на македонски јазик, но традицијата за негување на српскиот јазик денес се одвива преку разни воннаставни и слободни ученички активности, драмско-рецитаторската секција и друго. Покрај редовната настава, во училиштето се реализираат голем број на проекти, манифестации, работилници, воннаставни активности, слободни ученички активности, секции, спортски активности, преку кои наставниците и учениците стекнуваат нови знаења и ги применуваат. Во нашето училиште е лесно да се реализираат проектите, бидејќи имаме тим од квалификувани и мотивирани наставници и ученици. Учениците своето знаење го применуваат на многу конкурси и натпревари, каде што редовно освојуваат награди и високи места. Нашите ученици имаат натпреварувачки дух и секоја година забележуваат високи резултати на општинските, регионалните и државните натпревари по сите предмети. Интересно што голем дел од нив продолжуваат да се истакнуваат како најдобри во нивното понатамошно образование. Нашите ученици се успешни луѓе како во нашата држава, така и пошироко. Нашето училиште е место каде што сите ученици се чувствуваат слободно и безбедно, каде што максимално ги развиваат своите потенцијали и стануваат компетентни за акција, за донесување одлуки. Тука стануваат одговорни за своите постапки и ги знаат своите права, ги почитуваат правата и разликите кај другите и активно учествуваат во животот на училиштето, прават промени. Нашата мисија е унапредување на здравјето во холистичка смисла, вештини и знаења за културата на живеење, личен раст и развој и оптимални способности за учење на сите субјекти во училиштето, преку едукација на ученици, наставници и родители. Нашиот став е: само со широка палета на вештини за 21-виот век и со зрел став кон учењето, учениците може да станат подготвени за светот на утрешнината. Нашата цел е да станеме модерно училиште со сите стандарди, да се вклучиме во мрежата на еко училишта и да развиваме соработка со училишта преку Еразмус Плус програмата.